Еве сега шанса и ќе има ли гол? Да! Води Вардар 1-0 со голот на Ѓуриќ. 42-ра минута. Ѓуриќ по одлично изведениот слободен удар на Вардар и под застана, како што тоа не го направи Детонит во одбраната во претход. Христов се реши сам да оди, меѓутоа греши и сега има простор за фудбалерите на Вардар во ова судиско надополнување на првиот дел. Можат ли црвено-црните до нова шанса? Оу! Ова беше извонредно и тоа е Лука Сушњара. Какво торпедо! Вардар.